Председателот на Демократската унија за интеграција Али Ахмети синоќа на средбата со граѓаните на општина Боговиње изјави дека ја поддржува идејата на премиерот Христијан Мицкоски во октомври следната година, заедно со локалните избори да се одржат и парламентарни избори. Самиот Мицкоски вчера побара одржување на предвремени парламентарни избори со локалните следната година во октомври. Тогаш нека се подготви добро за догодина, изјави тој.